Локалната самоуправа на Кочани реализира неколку проекти од комуналната инфраструктура за кои инвестира средства од собствениот буџет. Во завршна фаза е вградувањето бехатон плочки со кои се заменува оштетениот асфалтен слој на тротоарот на потегот од стари парк кон градскиот плоштад на улицата Браќа Ставреви. Изминатите две седмици, работите се одвиваа од едната страна на улицата каде се поставени плочки во должина од околу 200 метри. Реконструкцијата опфати и замена на дел од уличните рабници со нови повисоки за да се намали можноста за злоупотреба на површината за непрописно паркирање. Изведувачот на тротуарите, градежната фирма Патио Монт од Кавадарци, ќе продолжи да работи на изградба на тротуари во населбата Валок кај повеќе наменското игралиште. Од општината информираат дека на четирите детски игралишта што се градат во Кочани и во Градовци се изведуваат работи за поставување јавно осветлување. Во најнапредна фаза се активностите на игралиштето на улицата 1 мај во Белско Маало, каде ќе се вградат канделабри и столб за јавно осветлување. На ово игралиште, што е со површина од 900 метри квадратни, поставени се клупи, а засадени се и зимзелени и листопадни садници. Просторот ќе добие летниковец, а наскоро ќе бидат поставени и реквизити, односно тобогани, нишалки, клацкалки и друга опрема за игра и забава на децата. Најголема површина од 1150 метри квадратни за детско игралиште се уредува во населбата Драчевик во непоседна близина на локацијата на новата детска градинка. Спроти ветеринарната станица е завршена мала инсталација, а на влезот во селото Градовци игралиштето е на 720 метри квадратни, површина на која наскоро ќе се постават детските играчки и летниковец. Истовремено, Општина Кочани ја почнува и реконструкцијата на улиците 4-та Македонска бригада, два крака на Маршал Тито, Илинденска, Плачковица, Костарацин и 9 мај. Во моментот градежната механизација на изведувачот Стоименов се наоѓа на улицата 9 мај, која што е во најкритична состојба. Средствата за реконструкција на 7-те улици се обезбедени од Обштинскиот буџет преку програмата за уредување на градежното земјиште за оваа година.